Значи, първам да се освърнем на почетокот на преворачката 23-24 година, което що завърши в регулярния дел. Прелиминарна цел наша беше първо освоюването на първо место в третата лика Юг, което носи бараж за разиграване във втората единствена македонска лига. Що се отнесува до надпреварът, който не очаква са възрими. Значи ние, како екипа, влеваме со 100% спремност во играчкиот кадар, стручниот штаб и целата поддршка, што е од управата и од очекуваме голема поддршка од град Велес и од сите навивачи на борец, кои што со години го пратат овој клуб. Воедно ги поканувам сите искрени навивачи на борец во сабота во 17 часот на стадионот во Битола да дојдат и се надевам дека заедно ќе славиме пласман во втората македонска фудбалска лига.